Затворена и заградена локација, чија изградба тапка во место и е цел на крадци. Ваква е сликата на теренот планираниот затворен градски базен, кој во Штип започна да се гради пред 3 години. Ќе го дочекали светлото на крајот од денот, овој објект позади мене, кој што според правичниот план на Агенцијата за млади и спорт, требаше да биде модерен, затворен пливачки базен. Ова прашање се поставува откако во февруари 2020 година, кога беше поставен камен темелникот, и истиот требаше да биде пуштен во употреба најдоцна до крајот на 2021. Сега е само незавршен објект обвиткан со бодликава жица и обраснат во трева. Трета година е веќе. Ништо, како беше така направе, еве, луѓето се испокрадува, ни човек има, ни ништо има тука. За младите секако треба. За нас возрастните биште времето ни мина. А за младите секако треба. Тоа е за нашите млади деца, значи, тоа е култура. Која е причината да затворениот базен во Штип тапка во место и на локацијата ништо да не се работи? Дали и кога се планира со продолжување на истата? И кој би бил крајниот рок? Ова се дел од прашањата кои ги упативме до инвеститорот, односно Агенцијата за млади и спорт, но одговор не добивме. А бидејќи подолг временски период не се одвиваат никакви градежни активности, но и за истиот да неа доживее судбината на новата клиничка болница во Штип, Обштината побара да продолжи со изградбата. Пративме и допис официјален до Агенцијата за млади и спорт, од таму како и во изминатиот период, секогаш кога прашаме или пак се обидиме да продолжиме ние како инвеститор со изградбата на затворениот базен, добиеме информација или одговор дека тие се надлежни, дека тие ќе го завршат објектот. Инаку, затворениот базен е дел од проектот за изградба на 14 типски базени низ државата, со вкупна инвестициска вредност од 38 милиони денари.